очигледно. Добро. Верувам дека на сите ни е трпението при крај, но приликата, согласно сите околности и согласно сите паузи кои што ги имаме на вакви пратенички прашања, не верувам дека многу често би ја имале, но како и да е. Слушнавме, почитувана министерке, како се работи на фискалната консолидација, се работи на зголемување на капиталните расходи, кажавте и самите, повеќе од 60% измена на царини во корист и предложени од стопанството, зголемени плати, намален долг и така натаму и така натаму. Сите економски индикатори се поправени. Се прашувам како би изгледала Македонија ако и во минативе години вака се водеше економијата, односно вака се чуваше државното кесе, но, претседателе, за жал, морам уште едно дополнително прашање да ѝ поставам на министерката, да ѝ го искористам присуството. И ова е тема која што е долго извикана, но е во контекст на ова мое претходно поставено прашање. Би сакал да ве прашам како се одвива начинот на реализација на капиталните инвестиции по општините, согласно средствата кои што беа поделени. И тука завршувам. Ви благодарам, задоволен сум на одговорите на сите ваши прашања. Благодарам. Благодарам. Воопшто не е за жал, задоволство е да слушаме